И ВМРО-ДПМН и Алијанса за албанците велат дека се на добар пат кон финализација на можен договор за коалиција за локалните избори, но ниту едната, ниту другата не откриваат детали. Подпредседателот на ВМРО-ДПМН Владо Мисајловски вели дека чекаат да прецизираат неколку работи и потоа да излезат со детали. Коалицијата со Алијанса и Алтернатива се надевам дека набрзо ќе ги соопштиме деталите, ќе имаме исто така извршен комитет каде што ќе ги прецизираме сите работи, но исто оставаме и сите органи на сите партии да се произнесат за потоа да направиме било каков договор. Не се знае дали двете партии ќе си помагаат и во првиот и во вториот круг, ниту во кои општини, но според тоа што го изјави Мисајловски, се очекува Алијанса за албанците да ѝ даде поддршка на ВМРО-ДПМН за град Скопје. Тоа е намерата и тоа е целта, да, да идеме таму каде што ние може да помогнеме и таму каде што они може да помогнат. Но не се само Алијанса и Алтернатива. Јас ќе напоменам и уште една работа дека во коалицијата ќе се приклучат и други партии, можеби се помали, но ќе учествуваат и ќе помагаат на ВМРО-ДПМН за овие престојни локални избори. Генералниот секретар на Алијанса за албанците Арбен Таравари вчера рече дека за Скопје се уште немаат став, но дека целта на коалицијата е да си помогнат во општините каде што ќе им биде потребно на трите партии. За Скопје се уште немаме некој став, меѓутоа ако се направи соработка, се подразбира дека таа соработка ќе се однесува за повеќето општини каде што имаме како политички партии интереси ВМРО и Алијанса за заедно со Алтернатива. Можната тројна коалиција ја коментираше движење БЕСА. Во статус на Facebook Фадик Дизендели напиша дека меѓу коалициите БЕСА, СДСМ и Алијанса за албанците ВМРО-ДПМН има разлика. Политичките партии како ДУИ и Алијанса за албанците трчаат по вратите на македонските партии СДСМ и ВМРО-ДПМН за да обезбедат мандати во општините. Разликата меѓу нас и нив е во тоа што постапките на движење БЕСА имаат за цел да обезбедат подобра иднина за државата и граѓаните, а постапките на партиите ДУИ и Алијанса за албанците ги имаат за цел само нивните партиски интереси и на кланот. ВМРО-ДПМН денеска го објави вториот дел кандидати за градоначалници, а за град Скопје се уште калкулираат. Велат дека прават дополнителна анкета за да видат како стојат кандидатите, а се надеваат дека до крајот на месецот или почетокот на месец септември ќе имаат име за кандидат.